20 часот централен дневник на Каадан телевизија. Резултатите од екстерното тестирање денеска средните училишта ги објавија на своите огласни табли. Конечните резултати од годинешното екстерно тестирање ќе бидат објавени на 13-ти овој месец. Донесени се стипендиите за додипломските студии по хемија, физика и математика. Објави денеска на пресконференција заменик министерот за образование Спиро Ристоски. Во Македонија ќе се гради фабрика за пелети. Понастанете кога одбележа денот, се враќаме веднаш. Останете со нас. Ќе се гради фабрика за пелети во Македонија. Инвестицијата вредна 10 милиони евра ќе креира 500 нови работни места. Градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев даде отчет за сработеното во 2016 година. Кавадарци ќе биде дел од проектот Македонија во ритамот на Европа 2017-та. Македонија наскоро ќе ја добие првата фабрика во која ќе се произведуваат пелети и брикети. Инвестицијата е вредна 10 милиони евра, а во првата фаза треба да креира 500 нови работни места. Истата денеска објави првиот човек на јавното предпријатие на Македонски шуми откако претходно потпиша договор со словачката фирма Holt Consulting. Во Македонија ќе се гради фабрика за производство на дрвени пелети и брикети, како и производство на печки и грејни тела на пелети. Словачки Holt Consulting со ЈП Македонски шуми потпишаа меморандум за соработка. Според планираното, за производство на пелетите, фабриката како суровина ќе користи земјоделски отпад. Овај договор за соработка или меморандум за соработка е соработка во полето на она за која што ние се декларативно обврзавме дека оваа година отпочуваме со процес на реформи во рамките на производството Македонски шуми и ориентирање кон производство на пелети, брикети и слично или седен збор користење на биомаса во процесот на стварање на енергија, каква енергија, значи и топлотна и било која друга. Според договорот, планираната инвестиција е во вредност од 10 милиони евра, а во првата фаза ќе се вработат 500 лица. Се отвара ли врата за можно воведување на двојазичност во Република Македонија? Нешто што како свое барање го имаат четирите парламентарни албански партии, но и нешто што во предизборието го зборуваше лидерот на СДСМ, особено пред македонските албанци во диаспората. Кој ќе ја формира новата влада и што тоа ќе значи по однос на ова прашање? Дали велешани се за двојазичност? Катерина Нацева има повеќе. Преговори, разговори, убедувања, префарлувања, тензична атмосфера и крајна несериозност. Ваква е моменталната ситуација во Република Македонија. Помина изборите, првиот мандатар, лидерот на ВМРО ДПМН, Никола Груевски, во законски определениот рок не успеа да обезбеди мнозинство. Официјално, во кои прашања се разликувале со досегашниот коалиционен партнер ДУИ, нема. Се шпекулира дека камен на сопнување било воведување на двојазичност. Од партијата која има освоено 49 пратенички мандати, најавуваа дека новата влада ќе ја формираат тие. Значи ли ова дека ќе се исполни она што лидерот на СДСМ Зоран Заев го говореше на средбите со албанското малцинство во диаспората? Се отвара ли ширум вратата за воведување на двојазичност и федерализација или кантонизација на Македонија? Каде на терен ги прашуваше граѓаните што мислат за ваквата ситуација. Заев се обечава само да дојде до власт. Се обечава. Можам да кажам, сакам само Македонија да победи. А кој ќе се оставува влада? Само македонците да победат. Се знае кој го брани Македонија во МРО ДПМН. Редно е во самата држава, по моја логика, да се средат некои работи за тоа што овој народ треба да живее. Изборниот резултат покажува дека клучен фактор во создавањето на новата влада се 10-те пратеници на Демократската унија за интеграција.
Највлијателните жени во СДСМ и ДУИ вчера излегоа со изјави дека преговори има. Останува да видиме дали нешто ќе договорат. Она што за познавачите на политичките состојби во Македонија е многу важно, дали и колку од барањата на албанските парламентарни партии СДСМ ќе прифати. За зачувување на Македонија, онаква каква што е, политиколозите велат, подобро е да се организираат нови парламентарни избори. Отчет за сработеното и реализираните проекти за 2016 година беа денешната тема на пресконференцијата на градоначалникот на Општина Велес Славчо Чадиев. Воедно тој потенцира дека вработувањето и економијата остануваат приоритетот на локалната самоуправа. Општина Велес во 2016 година реализираше 114 проекти, од кои директна корист имаа граѓаните на Велес. Од нив реализирани се 41 инфраструктурен проект, од кои 26 се однесуваат за реконструкција, асфалтирање и бетонирање на улици. 15 проекти се однесуваат на поставување на нови водоводни линии. Чадиев потенцира дека вработувањето и економијата остануваат приоритет на локалната самоуправа. Економијата и натом останува приоритет број 1. Во 2016 година се гордееме со успешната приказна во која прерасна Маркарт. Таму работат повеќе од 330 наши сограѓани. Македонско-турската компанија Eurobrick Company го рестартираше Киро Чучук. Производството започнува. Исто така, STS Textile инвестира и почна со производство во паранештата свилара. Целосно е уредена индустријската зона Караслари, оформена е новата зона Мамучево, се изгради првиот индустријски капацитет во продадената индустријска зона Речани 2, со цел привлекување на домашни и странски инвестиции, потенцираше Чадиев. Во 2016 година во Велес се изградија и три нови паркинг простори со вкупно 145 паркинг места. Во 2016 година инвестиравме 310.000 евра, поставивме нови фасади во Колене Делковски. Исто така во тоа училиште неодамна го пуштивме и новиот систем за ладење и грејање и реконструирана спортска сала. Изградивме ново училиште и го опремивме во село Сливник. Набавивме парен котел во Свети Кирил и Методи, поставивме нови ПВЦ преозери на најладите училници во Блаже Коневски. Во тек е реконструкцијата на нова училница, односно изградба на нова училница во подржно училиште Клуковец. Чадиев истакна дека во 2016 година локалната самоуправа интензивно вложуваше и во полето на спортот. Не радува фактот што финансиски директно општината ги поддржува ГРК Борец и ГОК, односно и бекарскиот клуб Борец. Но и посредувавме да добиеме стабилни спонзори во клубовите Борец, Гемиджи, кошакарскиот клуб Борец Еуробрик и фудстал клубот Велес, кој е апсолутен шампион од десокашниот тек на надпреварите у Лидата. Продолжуваме финансиски да стоиме за останете спортски клубови во градот. Во изминатата година во Велес се реализира вкупно 91 проект во делот на културата. Питијадата се цени како најуспешна и најпосетена манифестација од сите досегашни на територијата на Општина Велес, организирана токму од локалната власт. Рациновите средби, ФАТ Стоби и ФФ Велес, Вардарската регата Гемиджи и понатаму остануваат своевиден белек на градот, поддржани од локалната самоуправа. Состојбата за загаденост на воздухот во Кавадарци и не е така алармантна, вели градоначалникот Александар Панов. Откако во текот на вчерашниот ден одредени медиуми и портали пласираа вест дека кавадарчани се гушат од загаден воздух. Резултатите од мирните станици на Министерството за животна средина покажуваат дека присуството на PM10 честичките во воздухот во Кавадарци се со покачено ниво, но во споредба со другите градови во Македонија состојбата не е алармантна, вели градоначалникот Александар Панов, откако во текот на вчерашниот ден одредени медиуми и портали пласираа вест дека кавадарчани се гушат од загаден воздух. Панов вели дека изнесените информации се спекулации и тоа јасно може да се види од резултатите за загаденоста на воздухот од мерната станица објавена на страната на Министерството за животна средина и просторно планирање. Мислам дека не е коректно информацијата која што е дадена од некои медиуми и од портали.
тие се водат од тоа дали имаме над 50 вредности или оние, она што е долна граница, и ако е 51, тогаш влегувате во они процент на загаденост. И ако така се гледаат тие резултати, да, така е, имаме и може би и повеќе денови, меѓутоа, реалноста е сосема поинаква. Дури и дента кога беше тоа објавено, беше во еден свеж и убав ден, така што граѓаните можеа да видат дека се работи за лага или за дезинформација. Што се однесува на PM10 честичките, за кои границата на дозволеното е до 50 микрограми на метар кубен. Во текот на вчерашниот ден, меренијата покажуваат дека овие честички изнесуваат околу 250 микрограми како и денеска. А најголемо загадување во овој месец имало во сабота на 4 февруари, кога ваквите честички достигнале и до 350 микрограми. Би сакал во интерес на целокупната јавност да повторам дека Кавадарци во месец јануари имаше 4 дена кои што беа алармантни, и тоа 2 по 2 дена, некаде околу Божичните празници и некаде околу Стара Нова година. А од почетокот на февруари имаме само еден ден, а тоа е сабота, оваа сабота што помина, кога сме имале над 100 мерни единици над оние PM10 честички, кои што се нели до 50 дозволени, што е аларм. Меѓутоа, за разлика од вредностите кои што беа над 20 пати поголеми во многу други градови, сепак Кавадарци е на некоја средина. Кога веќе се информира за нешто што е важно за граѓаните, тоа треба да се прави објективно и транспарентно и да се објави подетално за тоа кога било до 50 и над дозволената граница и колку над 50 микрограми. Беше Дециден Панов. Долгови на општина Велес тема на денешната пресконференција на СДСМ. Локалната самуправа преку писмена реакција ги демантираше нивните обвинувања. Валентина Михайловска ги има деталите. Од партиската говорница на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Велес, Весна Стојанова Богоевска, обвини дека општина Велес има долг од над 3 милиони евра. СДСМ тврди дека општината в 2016-та е завршила со долг од над 76 милиони денари, доспеани и неподмирени побарувања, истакна Стојанова Богоевска, и обвини дека градоначалникот Чадиев не се грижел за локалниот економски развој. Граѓаните го чувствуваат отчетот на градоначалникот Чадиев, кога се движат по небезбедните улици, кога нашите деца немаат каде да спортуваат и да се рекреираат, по малиот број културни и творечки манифестации во градот, кој некогаш беше символ за културни случувања. И кога го дишеме загадениот воздух. 0% се издвоени од парите на граѓаните на буџетот на општина Велес за социјална заштита на децата. На пресконференцијата писмена реакција испрати општина Велес, во која меѓу другото се вели: фрустрацијата од сето она што е сработено во досегашниот период, СДСМ ги доведува во ситуација на паника. Очајот на СДСМ од катастрофалните политики е толку голем, што единствениот начин да покажат дека се уште се присутни на политичката сцена, го гледаат во секојдневното деструктивно однесување преку ширење на лаги и манипулации. На денешната пресконференција тие искажаа низа лаги и невистини кои служат само за добивање на ефтини политички поени. Сакаме да ги информираме граѓаните дека општина Велес редовно ги сервисира обврските во рамки на законски утврдените рокови. Побарувањата континуирано и се исплаќаат. Општина Велес останува на врвот во државата кога е во прашање негувањето на културата, обичаите и традицијата, стои во писмената реакција на општина Велес, и се додава дека во 2016 година реализирани се 91 културен настан. Во недостиг на идеи кои би ги промовирале во полза на граѓаните, СДСМ се повеќе се врти кон лично валкање и девалвирање на институциите, и се додава дека општината ќе продолжи да работи и да создава нови дела. Кавадарци ќе биде дел од проектот Македонија во ритамот на Европа 2017. За таа цел денеска градоначалникот Александар Панов и директорот на проектот Игор Карадаревиќ подпишаа меморандум за соработка. Истовремено, тимот одговорен за проектот заедно со директорот Карадаревиќ одржаа состанок со представници на основните и средните училишта од Кавадарци,
на којем го презентираа проектот, начинот на организирање на манифестацијата и слично. Општина Кавадарци ќе биде дел од меѓународниот проект Македонија во ритамот на Европа 2017. Целта на манифестацијата, во која се вклучени 20 општини од Македонија, е поттикнување, развивање, препознавање и зачувување на младите таленти, промоција на интеркултурализмот, толеранција, рамноправност на половите, почитување на човековите права, различностите, соработка и доживотно учење. За таа цел денеска градоначалникот Александар Панов и директорот на проектот Игор Карадаревиќ подпишаа меморандум за соработка. За мене Кавадарци е во ритамот на Европа и уште во првиот пат кога еве нашите пријатели од Србија дојдоа тука да го излажат овој проект, заедно со соработниците од локалната самоуправа беше прифатен и еве денес не го кронисуваме тоа што го договоривме пред некое време и се надевам дека еве сега на состанокот со директорите ќе бидат договорени оние сите поединости за да успешно го завршиме овој проект. А проектот накратко би значил учество на сите наши деца во делот на нели промовирање на нивниот талент со посредство на луѓето кои што се дел од Европската унија и така да нели преку ваквата активност градиме еден заеднички европски дух. Директорот Карадаревиќ рече дека со овој подпис се овозможува децата од Кавадарци да бидат видени на 10 национални телевизии во Европа и цела Македонија. Они ќе певат и на едном од јазика. Децата кои ќе ја представуваат својата општина, ќе имаат изведба на јазикот на земјата, чиј амбасадор ќе биде определен за соработка со конкретната општина. Сите вклучени во оваа манифестација, бесплатно ќе ги обучуваат учениците, а сите трошоци ќе бидат покриени. На состанокот пред месеци половина со градоначалникот Александар Панов и со советничката за образование Зорка Вчкова немаше двоумење. Веднаш прифатија, бидејќи стануваше збор за децата од Кавадарци. Победникот на манифестацијата за 2017 година ќе биде избран врз основа на гласовите на публиката и гласањето на жирито од општините учесници по пат на SMS пораки. Победниците ќе одат на 7-дневен престој во земјата чија што амбасада ја представувале на надпреварот. Истовремено, тимот одговорен за проектот заедно со директорот Карадаревиќ одржаа состанок со представниците на основните и средните училишта од Кавадарци, на кои им го презентираа проектот, начинот на организирање на манифестацијата и слично. Македонија во ритамот на Европа ќе се одржи во Скопје во јуни, а ја организира Министерството за локална самоуправа и Секретаријатот за европски прашања, која е поддржана од страна на амбасадорите на Европа и на Европската унија. Во рамки на редовниот конкурс на Министерството за образование и наука за доделување на стипендии за студентите од државните и приватните универзитети во земјава, оваа академска 2016-2017 година за прв пат е предвидено доделување на стипендии за студенти кои се запишани на додипломски студии по хемија, физика и математика и кои остварили просек од минимум 7 во текот на претходното образование на соодветна висока образовна институција. Ова е во рамки на континуирана политика за поддршка на младите, истакна заменик министерот за образование Спиро Ристоски. Овој тип на финансиска поддршка е иницирана од реалната потреба на овој исклучително дефицитарен кадар на пазарот на труд во Република Македонија. Целта е да се поддржат постојните студенти кои веќе студираат на овие катедри, но истовремено да се стимулираат идните генерации при изборот на понатамошното образование. Предвидовме да бидат доделени 105 вакви стипендии, 70 за припадници на македонската заедница и 35 за немнозинските заедници во земјата. Во месечен износ од 18.000 денари и тоа за период од 9 месеци во текот на годината. Сакам да информирам дека постоеше голем интерес за овие стипендии и постигнавме висок процент на успешност во нивната распределба. Односно, доделивме вкупно 95 стипендии за кои Министерството за образование и наука на корисниците ќе им исплати вкупен износ од речиси 15,4 милиони денари. Најголем дел од стипендиите, односно 38, се доделени на студенти кои се запишани на студиската програма по математика, 29 на студенти запишани на студиските програми по хемија и 28 стипендии се доделени на студенти запишани на студиски програми од областта на физиката.
Бесплатни типски технички проекти за изградба на откупно-дистрибутивни центри се достапни за заинтересираните земјоделци и за другари. Денеска и утре во Скопје ќе се одржи Националната конференција за представување на моделот на социјални договори во Република Македонија. Следуваат деталите за вестите од Македонија. Бесплатни типски технички проекти за изградба на откупно-дистрибутивни центри се достапни за заинтересираните земјоделци и за другари. Станува збор за центри наменски, исклучиво за трговија со овошни и со градинарски производи, кои ќе можат да се зголемуваат и да се приспособуваат според потребите на земјоделците. Бесплатна техничка документација за модерен откупно-дистрибутивен центар за свежо овоше и зеленчук можат да добијат овоштарите и градинарите. Предвидено е основниот проект да биде со големина од 1000 метри квадратни, со две комори до 150 тони овоши или зеленчук, а во него се предвидени дел за прием, складирање и запакување на земјоделските производи. Може да се конкурира и за неповратни средства од ИПАРД програмата во висина од 50%. Управата за хидрометеоролошки работи во соработка со Светската метеоролошка организација и УСЕИД од денеска па до 9 овој месец се организатори на меѓународна конференција, чија цел е зајакнување на системот за рано предупредување на временски хидролошки непогоди во регионот на Југоисточна Европа. На конференцијата покри присуството на министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, како и директорот на управата за хидрометеоролошки работи, присутни се и представници на Светската метеоролошка организација, но и други европски организации од областта на метеорологијата и хидрологијата. Ние како Министерство за земјоделие сме многу заинтересирани за навремено информирање во врска со настаните кои што метеоролошки, односно временски прилики ќе се случуваат во Република Македонија. Пред се, како што реков, за навремено информирање на земјоделците, секогаш не е само земјоделието, него и за граѓаните од катастрофи кои што може да се случат, имајќи во предвид дека временските прилики, односно климатските услови кои што се менуваат од година во година, доаѓаме се случуваат непредвидени временски катастрофи. Управата за хидрометеоролошки работи преку сопштение информира дека изминатите години Југоисточна Европа се соочи со голем број на метеоролошки и хидролошки појави кои предизвикаа големи количества на врнежи, што доведоа до појава на поплави, лизгање на земјиште, суши и пожари. Ова се опасни појави, велат во сопштението, кои имаат значително влијание во регионот, вклучително и загуби на човечки животи, штети на имотите, но и на инфраструктурата. Со цел да се овозможи подобро справување со поплави, лизгање на земјиште, суши и топлотни бранови, кои често го погодуваат регионот на Југоисточна Европа, како што информираат од УХМР, ќе се воведе нов прекограничен систем за рано предупредување и известување за повеќе опасни појави. Се работи за систем софтвер во кој што големите системи, значи големите сервиси, им помагаат на малите сервиси во однос на предупредувањето од разни катастрофални појави. Не се мисли само на брзи поплави, туку се мисли на катастрофи од типот на пожари, се мисли од катастрофи на типот временски непогоди кои што се блиску до морето. Значи, тука се чесници и хидрометеоролошкиот сервис од Либан, потоа службата на Грција, со која што имавме многу добра соработка на почетокот, значи минатата година фактички, на првиот состанок во Загреб. Се работи за секаков вид на соработка во однос на раната најава. Овој систем има ефектни и тестирани алатки за прогнозирање на опасни временски појави, како и нивни можни влијанија. Има за цел да им помогне на активните метеоролози за справување со состојбите. Властите во Солун во недела ќе евакуираат 60.000 луѓе од своите домови за да може безбедно да деактивираат неексплодирана бомба од Втората светска војна. Бомбата е пронајдена на длабочина од 5 метри близу централната железничка станица во западниот дел од градот за време на изведување работи за проширување на подземни резервоари на бензинска пумпа. Останатите вести од светот во продолжение.
Земите членки на Меѓународниот монетарен фонд не постигнаа единствен став околу грчкиот долг и необходноста од усвојување нови мерки за негово отпишување. Ова е одлуката на синокешниот состанок на Управниот совет на фондот во Вашингтон. На средбата се расправаше по извештајот на мисијата на Меѓународниот монетарен фонд во Атина за состојбата на грчката економија, која од 2010 година па до сега, во три наврати беше спасувана со меѓународна финансиска помош. Во извештајот се наведува дека државниот долг на Грција е неодржлив и ќе остане таков, дури и во случај земјата да ги спроведе сите преземени опрски од програмата за спас, усогласена со странските кредитори, и дури ако се спроведат краткорочни мерки за негово намалување. Во документот се оценува дека за да може Грција да ги оствари заштедите, што од неа ги бараат незините европски партнери, владата во Атина ќе мора да преземе дополнителни мерки на штедење, кои вклучуваат и ново намалување на платите во државниот сектор и на пензиите. Председателот на Европскиот комитет Жан-Клод Јункер и францускиот премиер Бернар Казнев ја предупредија Британија дека условите за преговори за излез на таа држава од Европската унија не може да бидат подобри од оние што ги дава членството во унијата. Според Казнев, прво нешто што треба да се направи е да се разговара за условите во кои ќе се спроведе напуштањето без губење време. Францускиот премиер додаде дека треба да се одбранат интересите на Европската унија, таа држава што напушта, да не може да има корист од подобар режим од они на државите членки. Слично предупредување до Лондон упати и Јункер. Тој изјави дека договорот што еден ден ќе се понуди на Британија не смее да има толку предности како што има членството. Времето денеска во земјава променливо облачно со повремени врнежи од дожд. Температурата се движеше во интервал од 5 до 12 степени. А од утре не очекува слично време на денешното со благо опаѓање на температурата. Со оваа информација го завршуваме дневникот. Останете со програмата на Каден телевизија. Пријатно.